на Република Македонија и треба и поинаква политичка култура. Македонија не се политичките партии, ниту една, ниту четири, туку Македонија се нејзините граѓани. И за нив партиската држава, во што се претвори Република Македонија, е лоша држава. Затоа сметаме дека делот промените во Македонија се токму промени во овој дел. Промените кои што сметаме дека треба да и се случат на нашата држава, ги започнуваме и ги започнавме и од себе. Затоа Социјалдемократскиот сојуз јавно упатува повик до сите поединци, професионалци, до професионалните новинарски здруженија, до граѓанските организации, сами да се кандидираат или да кандидираат други професионалци од оваа област за членови во адхок телото кое што ќе врши контрола, мониторинг на однесувањето на медиумите во целиот предизборен период. Истиот повик го упатуваме и во делот на кандидати за главен и одговорен уредник на македонската телевизија. Граѓаните имаат право да ја слушнат вистината, а не само партиски платени лаги. На Република Македонија и се необходни фер и демократски избори. Такви избори се невозможни ако медиумите не известуваат објективно и професионално. Заради тоа, македонската телевизија не смее да биде телевизија ниту на ВМРО-ДПМНЕ, ниту на било која друга партија. Македонската телевизија е на граѓаните и Социјалдемократскиот сојуз го почитува и ќе го почитува тоа. Ќе покажеме дека промените во Македонија веќе почнаа. Ќе покажеме дека ставаме крај на медиумскиот мрак и на партиските стеги. Ќе покажеме дека во оваа наша Македонија може подобро и мора поинаку. Ви благодарам, повелете се прашање. Господине Шекеринска, веќе со одлична динамика ги спроведувате делот договореното на 20 јули. Сметате ли дека со оваа динамика ќе може да се одржат регуларни избори во декември? Ако сите го почитуваат договореното, на 31 август ќе имаме состанок на кој дефинитивно ќе може да се каже дека Македонија е спремна за избори. Се разбира дека повеќе треба да ги цениме делата отколку зборовите. За жал, во минатото, голем дел од политичките партии избегаа од договореното и заради тоа ние живееме веќе во години, повеќе од година и половина во политичка криза. Денеска она што се случуваше во Македонското собрание не беше многу охрабрувачки. Видовме дека дел од политичките партии бегаат од ставањето подпис на законите кои што беа договорени. И гледаме дека координаторите на владеачките партии не сакаат да ги подпишат законите кои што нивните партии ги преговараа и ги договорија. Тоа не е добар знак, меѓутоа јас се надевам дека проблемот ќе биде решен. Очекувате до крајот на медалова тие да влезе во собранска процедура? Според договореното, тие закони би требале до петок да бидат усвоени. Ги доставивте текстовите до собрание? Мислам дека оние кои што требаше да ги достават, ги доставија и колку што знам, веќе во собранието се подпишуваат предлози кои што се требаше да бидат предложени или подпишани од страна на координаторите на политичките, на партиските парламентарни групи. Кој не става подпис на вашиот шербот? Мислам дека еве денеска имаше информации кои што јас ги имам дури од втора рака, подобро е да се распрашате во собранието, меѓутоа и ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ го проблематизираа подписот на своите координатори врз еден дел од законите. Велам, се надевам дека е лош денот, а не дека е ова само знак за бегање од договореното. Договоривте главен уредник на МТВ, а прецизирате ли некои детали? Каков мандат ќе има, дали ќе има можност, и ако се случи со некои несогласувања внатре во функционирањето, како ќе... Искуството не учи дека никогаш не можете да бидете подготвени кога некој свесно, намерно се однесува неконструктивно и го крши договореното. Ако има такви случаи, вие ќе ги видите и чуите. Не баравме ништо специјално, освен да добиваме професионалци на овие важни позиции. И затоа и ние со нашите предлози ќе покажеме дека тоа не се предлози на СДСМ, тоа не се предлози на опозицијата, тоа се предлози кои што покажуваат дека во оваа ваша професија може човек да биде и професионален и објективен и при тоа да обавува важна функција. Сметаме дека тоа ќе биде многу важно не само за новинарството, ќе биде многу важно за сите граѓани во оваа држава. Кога ќе ги објавите имената кандидатите и за телото и за главен уредник? Според договореното ќе видите во законите постојат рокови кои што стартуваат од моментот кога законот ќе се усвои.
партиите ќе треба да ги достават, да ги имаат предлозите прецизирано, ако не се лажам, 8 дена по тоа. И сето тоа зависи од денот кога ќе биде усвоен законот. Рокот за формирање на адхок телото, генерален, е 19 август. Може ли само коментар околу вчерани или за списокот за спорените гласачи? Се појавиа голем број на граѓани кои што веќе се фигурираат на одредени листи и со години живеат на едно место на живење, а се појавиа токму ново и спорен, како спорни гласачи фантомски. Дали тоа фрла сомнеш на кој начин и како е договор? Ние сме во оваа ситуација заради тоа што во оваа држава владее хаос по многу прашања, вклучително крупни теми, кој каде живее, како му се, како е тоа регулирано, на кој начин комуницираат базите на податоци. И голем дел од граѓаните со право реагираат заради тоа што пријавиле фантом кој живее кај нив, но тој не влегува во списокот, а нивното име излегува. Знаете како, некој со години создавал хаос за да го прикрие криминалот. И ќе треба да поминеме многу тестирање и многу проверки за да видиме до каде се достигаат овие криминални опашки. Меѓутоа, од некаде мора да се почне. И ова е и добар начин да констатираме каде сме, да констатираме колку сме. Факт е дека бројката на македонски граѓани кои што овде живеат се намалува со оваа измена сега во избирачкиот список и зема предвид дека, за жал, Македонија секој ден ја напуштаат многу млади, кои што најверојатно нивното дел од гласачко право било излоупотребувано во минатото. Тоа е едно од проблемите кои што се надеваме дека ќе се елиминира, очекуваме да се елиминира поради тоа што на избирачкиот список ќе стојат фотографии. И тоа значи дека никој нема да може да го злоупотреби нивниот глас за да ја фалсификува волјата на граѓаните. Само што едно околу фотографиите, значи законската обврска да стојат фотографии на избирачкиот список постоеше и кога имаше уште информации дека изборите ќе бидат во јун. Меѓутоа ДИК излезе со став дека нема законска, нема време и можност тоа да го исполни. Може ли да се случи тоа и за овие? Не, последниот пат ДИК излезе со таквата теза откако тогашниот дополнителен министер за внатрешни работи Чавков излезе со писмо во кое го тврдеше истото. Тоа апсолутно не е точно и тоа само покажува отсутство на политичка волја да се обезбедат фери демократски избори. Ако некој бара од граѓаните мандат, ако некој бара од граѓаните шанса да ја носи одговорноста за оваа држава, нема никакво оправдување да се буни против еден сериозен тест за контрола, како што е фотографијата. Само оние кои што сакаат да ја злоупотребат волјата на граѓаните, само оние кои сакаат и ги фалсификувале изборите во минатото, само тие се противат на опцијата да постои фотографија. Јавниот повик, што го објавивте сега, тоа ќе биде дел од законските измени или се однесува само на членовите кои вие што требало според предишниот договор да ги... Ние предложивме и тоа беше ставено во договорот и е дел од сегашниот закон, дека кога партиите ќе ги предлагаат членовите на адхок телото, ќе се консултираат со професионалните здруженија. Ние денес одиме еден чекор понапред. Се отвараме не само на оние кои што се организирани во професионалните здруженија, туку и поединци кои што се професионалци во таа сфера. Во делот на главен и одговорен уредник на МРТВ, таквата обврска не постоеше. Ова е резултат на нашата желба во Македонија да се менува политичката култура. Ниту сето знаење, ниту сета памет е собрана во политичките партии, ниту пак новинарите кои што и професионалците во медиумската сфера кои што работат во Македонија, сите се дел од политичките структури. Напротив, најголемиот дел од луѓето кои што работат во оваа сфера сакаат само да бидат оставени слободни и професионално да се ја вршат својата задача. Ние со ова покажуваме политички гест дека сакаме таков да биде начинот на практикување на власт, таков да биде начинот на водење на политики во медиум. А тие луѓе што ќе се пријавуваат, извинете, уште ова, треба вас да ви достават како политичка партија барање или пак вие предлагате целосно менување на системскиот начин на решавање на проблемот? Да, ние предложивме системско менување на работите. И тој предлог беше поддржан и од страна на Сдруженијето на новинари на Македонија, Синдикатот и некои други професионални сдруженија. Овој закон долго време
чекаше на политички намин од политичките партии, ние го предложивме во собранието. Тој предлог ќе значеше дека агенцијата за медиуми, она агенција која што е клучен регулатор во оваа сфера, дека ќе биде избрана преку јавен повик на професионалци кои што нема да се избираат преку филтрите на власта. За жал, тој предлог ВМРО-ДПМН го одби. И тоа го правеше и го одбиваше и во почетокот на преговорите. Ова што сега го имаме како решение е адхок, времено решение. Ние сметаме дека работите во медиумите треба да се менуваат систематски и тоа ќе го направиме по победата на изборите.